Како што вети, денеска градоначалникот Митко Јанчев ги посети со Дедо Мраз учениците од училиштата во Кавадарци, при што им подари новогодишни пакетчиња. Најпрвин Јанчев со Дедо Мраз присуствуваше на приредбата изведена во негова чест од учениците од Основното општинско училиште „Димката Ангелов Гаврилот“ од Ваташа, а потоа ги посетија учениците од истоименото училиште од Кавадарци. Најмладите се потрудија да подготват соодветна новогодишна програма, со која на убав, позитивен начин, со насмеани лица, посакаа остварување на детските желби, а на градоначалникот да мисли и на најмладите, кога ги планира и остварува секојдневните обврски. Со внимание помина и средбата со децата од Дневниот центар за деца со посебни потреби. Со оглед на желбата на децата за патување низ државата, нивните наставнички изразија потреба за поддршка на градоначалникот за изведување на патувањата. Градоначалникот им вети дека ќе ги поддржи во тоа. Средбите со децата беа можност во оваа еуфорична атмосфера на прагот на новата година да надвладее убавата позитивна мисла и желбата за поубави моменти наредната година. Децата, тоа се читаше од нивните очи, сакаа да го покажат тоа низ настапите на приредбите подготвени за првиот човек на градот и за Дедо Мраз. Денешниот работен ден на Јанчев, покрај другите редовни обврски, беше заокружен со уште една средба со деца, овој пат со дел од учениците од Меѓународниот фестивал на детски песни „Гроздоберче 2017“. Фестивал кој живее 21 година и е вистински репрезент на детската песна кај нас. Гроздоперчињата му запеа на градоначалникот и се фотографираа со него. Потоа му врачија благодарница со аудио и DVD изданија од годинашнава продукција и поминаа извесно време заедно, споделувајќи ги спомените од фестивалот. Традиционално продолжуваме традицијата. Оваа година имаме поделено 2500 пакетчиња за основните училишта од прво до пето одделение, вклучувајќи ги и здруженија на лица со посебни потреби, деца од дневниот престој, така да имаме 2500 пакетчиња поделени. Исто така да информирам дека за Стара нова година ќе поделиме дополнителни кеси за децата од градинка. Значи, тогаш ќе биде тоа доделување. На децата сакам да им посакам само да имаат мирен, убав живот, сплотено семејство и да растат во здравје.